Денес имаме седница на Централниот одбор на Нова социјалдемократска партија. Сакаме да поразговараме каков однос би формирале кон она што случува денес во Република Македонија. Извршниот одбор на НСДП пред малку заседаваше и констатиравме дека никој нема право да се однесува дека не е од овде. Да се прави на лудничав, да не гледа што се случува во Републиката, и на политички план, на економски и обштествен во целина. Значи, Македонија влезе во многу сериозна, во длабока политичка криза и вкупна обштествена криза. Сите права диагнози што се случи, ние сакаме не само да направиме диагноза за она што се случува во Република Македонија, туку да понудиме решение. Значи, тргнувајќи од фактот дека во Македонија имаме сериозна политичка криза, ние сакаме да понудиме на политичките партии кои што се представени во парламентот потпишување на еден договор кој ќе не легитимира како одговорни политички субјекти кои помалку, кои повеќе се виновни за она што се случи денес во Република Македонија и парализирањето и делегитимирањето на собранието. Значи, тој договор условно, сега го нарекувавме договор за партнерство, кој што ќе треба да го потпишат сите парламентарни политички партии, кои што се застапени во парламентот. Наша среќна околност е за Македонија и за овој миг можеби што во парламентот и сите етнички заедници се представени на соодветен начин преку учество на двата политички блока што се во собранието. Да потпишеме договор дека во најкраток можен период ќе ги решиме неколкуте клучни прашања за државата што ја создаваат вкупната политичка состојба во државата. Значи, пред се прашањето за името кое треба да не ги подотвори вратите, да искористиме шансата од Брисел што ни се праќа во рок од 6 месеци да ги решиме клучните прашања меѓу кои нели ова и за да си ги зголеме шансите да добиеме датум за почеток на преговори. Второ прашање кое што во континуитет од 2001 година ја обременува македонската, ако сакате, политичка, но и безбедносна состојба е остварувањето или реализацијата на рамковниот договор. Вклучително тука и прашањето за статусот на борците, статусот на бранителите, прашање кое што е многу фреквентно и кое создава многу дилеми кај мултиетничката заедница каква што е Република Македонија. И трето прашање, но не можеби по тој редослед, ако сакате приоритети и поинакви, она што беше и главниот повод за случувањата во собранието, задолжувањето на Република Македонија и оправданиот страв дека тие огромни пари кои што денес со кои се задолжува Република Македонија не ќе може да се вратат. Ние сакаме да понудиме диалог меѓу парламентарните политички партии. Не се само овие прашања, според нас тие се клучните, можеби и други прашања што би ги предложиле други политички партии, да седнеме, да разговараме, да се однесуваме одговорно како представници на граѓаните и конечно да понудиме излез на Република Македонија од ситуацијата во која што се најде. Тоа значи, со ништо не се доведува прашање генералниот став кој што го изградивме како коалиција, дека треба да има предвремени парламентарни избори, бидејќи овие прашања може да се решават само во институции кои ќе имат легитимитет. А тоа значи прашање парламентот бидејќи изгуби легитимитет и кредибилитет со исфрлањето на пратениците на опозицијата и новинарите од своите работни места, поќе не е место кај што може да се седне да се разговара она што го нуди премиерот. Значи не може собранието тој атрибут како храм на демократијата со насилно однесување кон пратениците и новинарите дефинитивно не може да го ужива. И сметаме дека било кое место, но најодговорен во овој случај е премиерот на владата на Република Македонија, тој и најодговорниот денес во државата за се што се случува, треба да овозможи сите парламентарни партии да седнеме и по овие клучни прашања да се договориме и да се деблокираат и евроатлантските интеграции, но полека да почне да се консолидира и политичката и безбедносната состојба во Македонија. Рековте диалог, господин Петковски, премиерот во шоуто на Миленко отвори можност за лидерска средба. Гледате ли ова како конструктивна опција? Да, мислам дека тој е најодговорен бидејќи председателот на водечката партија која што има и парламентарно мнозинство и добро е да иницира диалог, да почнат најодговорните субјекти во државата да разговарат и да се вклучат и другите невладениот сектор и социјалните партнери, влада, комора
и така натаму, бизнис секторот, па ако сакате и синдикатот и така натаму, за да може од ова политичка криза во која што се најде да излеземе со аргументи за зголемување на позицијата на Република Македонија во НАТО и Европската унија. Значи тоа дека прифаќате лидерска средба? Апсолутно. Ние мислиме дека би било најдобро да се повикаат сите представниците на парламентарните партии, бидејќи она што се случи во парламентот, кој повеќе, кој помалку сносат одговорност сите субјекти кои што се внатре. Сега да не ја димензионираме работава, но ако има можност да седнеме да разговараме, мислам дека ќе има шанси да се договориме. А ако продолжиме закопани во своите ровови сите како што досега стојат работите, нема шанса да се договориме, а најголем губитник ќе бидат граѓаните и Република Македонија како држава.